Општина Кочани го започнува процесот за креирање на буџетот за 2019 година, со цел да се земаат предвид потребите на граѓаните од јавен интерес од локално значење. Градоначалникот Николчо Илиев упати повик до институциите, здруженијата на граѓани и поединци за доставување предлози од поширок интерес на заедницата и конструктивни идеи за активности. Да упатам еден повик да сите граѓани на општина Кочани, во пресрет на изготвувањето на буџетот за 2019 година, кој е во тек, ги пријават сите своји потреби, дали се работи за инфраструктурни потреби или се работи за некои други потреби кои се во надлежност на локалната самоуправа. Ова е убава можност да сите граѓани преку местите и преку изборните заедници ги пријават своите проблеми, се со цел да бидат тие навремено пријавени и секако да се направи приоритетна листа за она што треба да биде направено како приоритет во 2019 година. Овој повик исто така се однесува за сите граѓански здруженија и овој повик навистина е многу важен да сите наши сограѓани сериозно го сватат, се со цел да и дадеме прави приоритети за решавање на проблемите во 2019 година. Граѓаните, граѓанските здруженија и институциите може да достават предлози од сите сфери на надлежност на локалната самоуправа: комунални дејности, урбанистичко планирање, заштита на животната средина, локален економски развој, образование, култура, социјална заштита, здравствена заштита, спорт и млади, поддршка на невладиниот сектор, меѓународна соработка.